Јас ќе ве замолам сите заедно докрај да ја дадеме поддршка на нашата кошаркарска селекција на спортските македонски херои. Верувам дека и площадот Македонија во Скопје ќе биде исполнет многу повеќе од оно што го очекувавме, но ќе биде исполнет и во останатите градови при јавното гледање на настапите на нашата селекција. Убеден сум дека и овој пат ќе имате причина за радост. Уште еднаш добре дојдовте со Слика во Јесеница, јас сум Никола Звезда. Ќе биде предводник на селекцијата на Црна Гора, за која ова ќе биде второ учество на континенталните првенства. На минатото има скоро само еден триумф против нас, по продолжение и 4 победи. На крајот мора да се задоволат со делба од 21-то до 24-то место. Алес. Американецот Тайрис Райс со број 12 и Марко Попович е изборот на црногорскиот селектор. За нас Мекеле, Војдан и Дамјан Стојановски, Самарџиски и... Искуството на Тодор Гечевски, први поен за Гечевски. Лево пипан во намерено во бојот од на тренерот не го спомена бројот на навивачи. Значи тоа е Дамјан Стојановски во игра, Мехелев на лупа. Ова е новата топка која Молта ни изработи за годинашниот шампионат. Очекувајќи дека може би